Anketi na Radio Ilinden Melbourne. Исправните одлуки гарантираат еден успех, а оние погрешните или ве враќаат неколку чекори назад во животот, или пак ви одржуваат добра лекција за следните одлуки. Што мислат македонците на оваа тема? Која е најисправната одлука што ја донеле? Прва е во одлука кога сум одлучила во моментот да станеме семејство, значи. Да се одомиме со дечиња, со се. Друга одлука кога пресековме оној момент дека прво ни се сметките, па се друго, да платиме сметки, па колку си има во месецот, толку, значи јадење и после јадењето се друго, колку останува. Поматично кажав да. Сега е тоа. То не го дадов мојот глас на тие што се, значи, на власт, тоа нај. Најисправната? Да преминам од државен во приватен сектор за работа. Секој со својата приказна. Често и се учи од тугите грешки, не џабе се рекло. Да гледаме што другите сгрешиле, за да ние не го повториме истото. Е најбезболното училиште кога се одлуките во прашање. 24 часа на ден. Секогаш со вас. Радио Илинден, Мелбурн.